4 јуни 2018 година. Во овој момент е некаде околу 13 часот и 30 минути, има силно нестабилно време во Црна Гора и во јужниот дел на Србија. Еве, тоа се гледа и од оваа мапа, значи нестабилно ќе биде во Босна и Херцеговина, делови од Црна Гора, па затоа и најнестабилно време се очекува во северните, северозападните и североисточните делови од Република Македонија. Значи, овој нестабилен бран што го најавив, за брзо време ќе дојде и во Република Македонија. Еве и од оваа видео анимација модуларна се гледа дека околу Скопскиот регион, Тетовскиот регион, Кумановскиот, Кривопаланечкиот, нешто и во близина на Велешкиот регион се очекува поизразено нестабилно време. Нешто слично како и синоќа. Меѓутоа, да се надеваме дека до тоа нема да дојде. И во останатите делови се очекуваат нестабилности. УВ индекс 8, температура до 34 степени. Метео Велес најавува некаде од средината па понатаму на оваа недела температурите да се искачат до 38 степени. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.